Сонцето лекува, но и разболува. Ракот на кожата, кој меѓу другото се поврзува и со прекумерно изложување на сонце, е во постојан пораст, предупредуваат лекарите. Во моментов тој е присутен со 5% од малигнитетите кај мажите и 4% кај жените и претставува шест најчест канцер кај мажите и седми најчест канцер кај жените. Во моментов ризикот за појава на оваа болест е 13 случаи на 100.000 население. Ги погодува сите возрасни групи, но најчесто се среќава кај пациентите помеѓу 30 и 60 годишна возраст. Малигниот меланом може да се јави на кожата на секаде на телото. Се проценува дека од 50 до 70% спонтано се развиваат, додека остатокот започнува од постоечка бемка. Ракот на кожата или малиген меланом е причина за 1,5% од вкупниот број на смртни случаи предизвикани од канцер. Се смета за еден од најинвазивните видови на канцер, но истиот сепак може успешно да се лекува, само под услов да се открие на време. Многу е важно навременото откривање. Значи, сите тие карциномите тргнуваат од нас. Доколку пациентите се јават на време, ние ги откриеме, потоа тоа е еден цел тим од доктори кои што работат на тоа, значи со пластичар хирург, со патолог, онколог и така. Од нас почнуваат. Врската помеѓу ракот на кожата и сонцето е сѐ поизразена, особено поради зголемувањето на УВ зрачењето. Токму и поради ова, пред сезоната на силно сончево влијание, неопходно е да се размислува и за заштитни мерки. Кремите со висок заштитен фактор уште од сега треба да бидат дел од секојдневните навики.